Одбојкарите од Средното општинско училиште Никола Карев од Струмица го освоија 16-тото место на светското првенство во одбојка. Помеѓу 32 екипи и исто толку средни училишта од целиот свет, тие беа златна средина на надпреварот во одбојка, кој годинава се одржа во Белград. Директорот Драган Јанков е задоволен од успехот на своите ученици, бидејќи, како што вели, нивна среќа била да се најдат во група со најсилните екипи од светот. Морам да кажам дека сум задоволен од успехот што го постигнаа нашите ученици. Тие го освоија 16-тото место или златната средина од 32 екипи. Меѓутоа, ќе кажам дека со малку среќа и малку поголема концентрација на нашите ученици можеби ќе бевме за 2 или 3 места повеќе. Сигурно тоа не можевме повеќе да направиме, поради тоа што во нашата група беше Турција, која истовремено беше и шампион на светското првенство, значи пред нив никако не можевме да бидеме, иако на надпреварот против Турција одигравме солиден резултат, изгубивме 2-0, меѓутоа пруживме силен отпор. Го освоивме второто место и поминавме да се бориме во тие 16 екипи, каде што за противник ја имавме Кина, исто така еден силен противник, што ни оневозможи да продолжиме понатаму, така да сметам дека реално место припаѓаме некаде од 12 до 16 место. Своето задоволство го искажаа и тренерите на машката одбојкарска екипа на Средното општинско училиште Никола Карев од Струмица. Тие велат дека и дружбата била на највисоко ниво, при што сите екипи имале можност да се представат со традиционалната култура на своите земји. Првата група беше составена од 4 екипи: Австрија, Турција, Македонија и Чешка. На тој надпревар ги победивме чешката репрезентација, а од австријците изгубивме 2-1, така да ние успеавме да бидеме втори во групата, иако изгубивме од Турција. Потоа почне разигрувањето меѓу од прво место до 8, изгубивме од репрезентацијата на Кина. Тоа беше стварно многу јака репрезентација. Сите играчи беа, да не кажем, повисоки од 2 метра и тука нападот не беше доста слаб. Сите екипи, 32-те од девојчиња и машки, беа собрани на местото во Белград кое што се вика Калимегдан, и таму значи секоја држава имаше свое представување. Нашето училиште или нашата држава се представи со традиционалното, значи оро, каде децата го одиграа со македонско девојче. Навистина дружбата беше голема, навистина беа симпатизери, значи на останатите учесници. Имаше едно големо дружење каде што значи имаше представување на сите држави со своји традиционални нешта од своите земји. Светското првенство во одбојка годинава се одржуваше од 25 јуни до 3 јули во Белград.